Извонредниот талент и познавање на математиката на ученичката Кристина Петровиќ го донесува извонредното прво место на државниот натпревар. Јас сум Кристина Петровиќ и учествував на државниот натпревар по математика кој се одржа во Скопје. Таму освоив прва награда. На натпреварот имаше 5 задачи и се пласирав за олимпијада. Колку поени вкупно? 84 поени од вкупно 100 поени. Општинското основно училиште Свети Климент Охридски беше дел од државните натпревари по македонски и англиски јазик, а по првото место по математика и второто по француски јазик, директорот на училиштето Валентина Михиловска очекува добар пласман и на државниот натпревар по физика. Јас сум Ана Тасиска и учествував на државниот натпревар по англиски во Скопје. Имам освоено 91 поено вкупно 100 и задоволна сум со постигнатите резултати и се надеваме за подобро на следен пат. Јас сум Моника Петковска, учествував на државниот натпревар по македонски јазик и литература кој се одржа во Проседенков во Струмица. Од вкупно 70 ученици од цела Македонија, нашето училиште успеа да се пласира во првите 10 најдобри во Македонија. Имав освоено 90 поени од 100. Еве заврши и државниот натпревар по математика, државниот натпревар по англиски јазик и државниот натпревар по македонски јазик, на кој што нашето училиште се представи со неколку учесници, значи неколку учесници од училиштето за да учество. Најгорди сме на првото место, на првата награда на државниот натпревар по математика на ученичката Кристина Петровиќ. Би сакала да искористам оваа прилика и на менторката, наставничката по математика Блага Николовска и на ученичката Кристина Петровиќ да им посакам да им го честитам постигнатиот резултат и да им посакам уште вакви резултати во иднина. На сите оние кои што учествуваа на државните надпревари и постигнаа солидни резултати, исто така им посакувам успех понатаму. Значи си државните надпревари завршија за нас многу успешно, можам да констатирам дека имаме второ место на државен надпревар по француски јазик, прво место, прва награда на државен надпревар по математика и уште ни предстои државниот надпревар по физика, од кој што исто така очекувам солидни резултати, кои што пак се должат на напорната работа на учениците и на нивните ментори. Иако и во минатото имала забележителни резултати, за Кристина Петровиќ ова беше за првпат, а да биде највисоко на пиедесталот по натпреварот по математика.